Здравје. Вака прстината и нагоре. Здравје, здравје, тука доближете. Здравје, да бидеме здрави, здрави. Да не јадеме чоколада. Нема да јадиме чоколада? Не. Ќе јадиме зеленчук. Ќе јадиме. Печено. Печено. Варено. Ќе миеме заби. Ќе спиеме редовно. Ќе носиме маски. Така? Да. А дали ќе пиеме Газирано. Газирано? Не. Или Кока-кола? Не. Освен ја. Не? Ја. Ја пијам понекогаш. Не е страшно понекогаш. Тогаш не. Ама да не е секогаш. Така? Јас не пијам. Нова година можеме да се почестиме со Кока-кола. Точно, точно. Понекогаш можеме сите да се напиеме, но не секогаш. Не, јас. Значи, чоколадото го сакаме, го имаме. И сите сакаме да јадиме чоколадо. Ама не е здраво да го јадиме секој ден по пет чоколада. Убаво е по една коцка, така? Или по една чоколада. Да. Значи сега, кога во нашата држава имаме пандемија, ние мора да бидиме здрави. Значи, да имаме здравје во нас, да ја слушаме учителката, така, родителите дома, да го слушаме и телевизорот понекогаш. Да. Да, така? Така? Значи да ги слушаме сите работи кои што мора да ги почитуваме сега. Да се миеме редовно раце, ајде уште еднаш да повториме. Да не јадеме чоколада. Така? Што да јадеме? Зеленчук. Зеленчук. Така? Значи, како корпа раката ќе ја поставите вака, како излегува зеленчукот од корпата? Зеленчук. Ајде да видиме зеленчук сега буква по буква да го кажеме, Горјан, ќе не помогне. З. З. Е. Е. Л. Л. Е. Е. Како? Н. Е, како е? Е. Види вака, како ќе ја свртиш, не ти личи како мала е? Е. Вака? Да. Е. Е. Н. Н. Ч. Ч. У. У. Како? К. Еј, зелен, како рок. Како рок. Ајде. Зеленчук нема Т. Т, а како ја реков Т? Зеленчук, не реков? Зеленчук. Дали ги исчисти ушите сабајле? Лична хигиена. Лична хигиена, дали ги исчисти ушите сабајле? Јас да, не, јас сам. Па мора и заби и ушина, редовно чистење. А исто така и да не се вели што се вели мула. Како? Мула да се вели, а не. Не, да ја слушам уште еднаш. Што? Да се вели мула. Точно, некогаш ќе ни излета. Ама тука е затоа учителката да не поправи, така? И преќе како се договоривме, разговаравме. За многу работи. Ние си имаме иначе посебна љубов со овој клас, се знаеме од малечки. И изјавија желба за да го учат знаковниот јазик. И затоа често ги посетувам по иницијатива на наставничката Снежана. Дали имате некои прашања? Да. Значи, здравје. Горјан, обратно рацете. На кај тебе да здравје. Здравје. Значи, Василина, значи, здравје, здравје, да бидеме здравје. Ајде, да.